А да назначиш министер за политички систем и односи меѓу заедниците, кадар кој све што има како подготовка е тоа што е пријател на господинот Али Амети, со кого споделуваат и имат по се, имат работи заеднички и тајни можда, нели? И според тоа гледаме дека комуницирал многу често со господинот. Ако беше успешен министер, господинот Дураку имал можност да се покаже како министер и за земјоделие, и за животна средина, нели? Освен скандалозни изјави негови, нешто друго не сме слушнале. А самиот факт што сега не му е проблем на господинот Заев да го именува за министер за политички систем и односи меѓу заедниците, тоа е играње со чувствата на граѓаните и на тие, особено на тие што очекуваат многу и што очекуваат Охридскиот рамковен договор вистина да профункционира.